Во рамките на Битолско културно лето се одржа изложбата «Жените во обштеството» на Регионалниот историски музеј од Русе, Република Бугарија. Изложбата представува осврт кон улогата и местото на жената во обштеството и ја разработува темата за жената која покренува прашања во повеќето светски култури, но и обидите на жените да ги надминат границите на јавното мислење што ги врзува со домот и семејството. Во оваа изложба се прави пресек низ различни периоди и сегменти да се проследи местото и улогата на жените во обштеството, и тоа во преродбата, во модерноста, модата, новата мода, бугарски модерн, победата на социализмот, кино и пол, постмодерност на границите на вековите и жените и рекламата. Изложбата беше во организација на Националната установа Завод и музеј во Битола. За нас врските со Битолскиот музеј се За нас врските со Битолскиот музеј се исклучително важни, бидејќи ние учиме еден од друг. Партнерствата ни се засноваат на размена на изложби и размена на идеи. Кај нас во музејот Русе доаѓаат гости од повеќе европски земји кои се представуваат со свои изложби преку кои еден народ учи за друг народ. Сегментот за модата представен е на кукли во костими во периодот од 19. век до современоста во модели, сошиени според експонати од колекцијата на музеот во Русе. Идејата за да гостува оваа изложба во Битола беше првенствено истражувањето и презентирањето на градската култура. Ние во 2006 година ги презентиравме градските костими од нашата колекција, низ фотографии, и тогаш таа изложба најде на голем интерес, и главната нишка, значи, која нас не поврзува, е градското живење. Настанот беше дел од Битфест.